Во рамки на проектот за зајакнување на капацитетите и свеста за демократија кај Ромите преку образование, се организираат повеќе настани и активности, меѓу кои и тркалезни маси во Тетово, Скопје, Куманово, Битола и Прилеп. Така, во општина Ѓорче Петров се одржа тркалезна маса на која беа поканети представници од општината, од основните училишта Страшо Пинџур и Ѓорче Петров, како и неколку невладини организации кои работат на територијата на град Скопје. Се дискутираше за прашањата и предизвиците кои жените и децата Роми ги имаат во процесите на образование и учење. Оваа кампања има за задача да направи неколку тркалезни маси, односно шест. Првата беше во Тетово на 16 март оваа година. Ова е втората денес во Ѓорче Петров, во општина Ѓорче Петров. Третата ќе биде во Куманово. Понатаму следат уште две тркалезни маси во Прилеп и во Битола и завршната ќе биде во Шуто Оризари, некаде во јуни. Инаку овој проект исто така има активности кои што се однесуваат на децата Роми и на жената Ромка. Со децата Роми се работи на јакнење на предзнаењата на децата од предучилишна возраст за подобар старт во основното образование. Потоа со училишните деца од прво до седмо оделение, каде што работиме на подобрување на училишните резултати, достигнувања и знаења. И понатаму имаме описменување на жените без добивање на сертификат, туку ефикасно описменување за нивна лична употреба и работилници кои што придонесуваат жените да се здобијат со повеќе информации за општите текови во животот, како здравствена едукација, понатаму имаме едукација од социјалната заштита, правна заштита, водењето на домот и секако родителските вештини. Дали и колку сте задоволни од досегашните резултати, кои се вашите очекувања од активностите во иднина? Па, проектот, можам комотно да кажам дека има резултати. Некаде околу 500 жени на ниво на целиот проект, кај сите партнери, 500 жени се инволвирани во работилниците. Тоа е огромна бројка. Исто така, некаде околу 250 деца се инволвирани во нашите активности од школска возраст и некаде околу осумдесетина деца од предучилишна возраст. Инаку, проектот е финансиски поддржан од Европската Унија и програмата за родители на фондациите Отворено општество. Инаку, носител на проектот е фондацијата Чекор по чекор, а партнери се Центарот за образовна поддршка Ден до вас од Скопје и Центарот за социјални иницијативи Надиш, исто така од Скопје. Кампањата е дел од активностите на проектот за јакнување на капацитетите и свеста за демократија кај ромите преку образование. Кампањата има за цел да размениме искуства, позитивни практики, нови методи на работа, подобрување на соработката помеѓу невладините организации и институциите во Македонија, со тоа што ќе произлезат заклучоци од оваа кампања, кои што понатаму ќе бидат раширени помеѓу учесниците и ќе бидат дадени во јавноста како еден патоказ каде понатаму да се води невладиниот сектор и соработката со институциите. Споделените искуства, предлози и неформални заклучоци од овие тркалезни маси ќе се искористат со цел да се надминат проблемите и бариерите и да се зајакне соработката меѓу невладините организации кои работат во областа на подобрување на прашањата за ромите во регионов.